Во Македонија, сигурно сте виделе, на телевизија одат, она, имаме многу вакви шоу за готвење. Сега модерно. Ова, алачки. Со едно муце што го прават како уракописно е во муцето. Јас си викам, место да се прави тоа рецепти за храна, зошто не измислат шоу кај што имаат рецепта за идеална жена и за идеален маж? Или онај на Телма, како се викат, Војо, ваљда, не знам, онај што звучи вака. Еми, храна и вино. Рецептот се подготвува на следниот начин. Мешаме со лажица за мешање. Ние дома со мистрија, на пример, во градот мешаме. Таков ни е стилот. Дека од Дебарца, знаеш? Или мешалица земаме за цименто, ако се повеќе души. Мешал тој милиот со лажица за мешање. Нормално, море, ало! Ова за емисијава да траи. Мешаме со лажица. Јајцата ги матиме со маталка. Гениално, браво! Вау, како ги измислуваш овие имиња на предмети? Ова е маталка за матење. Аха, добро, јас мислев маталка за да ја пуштиш по цигари да појде. Не? Добро. И замисли тој, ова, и рецепт за идеална жена. Се зема екземплар жена. Треба да е малку нервозна. Пропорции 90, 60, 90. Се остава во кујна добро да искисне. При што кујната треба да е фино растурена. Не се млати со чекан за млатење, не, за производот да ја задржи свежината. Потоа, откако жената убаво ќе се изнервира, започнуваме со месење. Ја месиме додека производот фино не се навлажни, народски кажано, додека не се загрее рерната. Да, битно е тоа. Откако рерната ќе се загрее, се пушта на кварцање на солариум, два до три пати неделно и кога ќе добие рецептата фина бакарна боја, спремна е за конзумирање. Во вакви услови, времето на траење на овој рецепт е неограничено. Нормално, отвори го кесето, нека цицат. 90 години да имат, ми се чини, нема да умрет. Услови, бате, најбитно е услови. Сега рецепта за идеален маж. Се зема стандарден маж. Не знам зашто на телевизија така го кажам. Маж. Се зема, се става, се остава во друштво да отстои. Ја додаваме сланината. Ги додаваме и ребрата. Сето тоа се полива со многу бело вино. Се остава уште да отстои во друштво. Колку повеќе отстои, толку подобро. Откако мажот фино ќе отстои, се зема и се легнува на двосет да одмори. 14, 15 сати. Кога мажот ќе се разбуди следниот ден, се пече на дивок оган од страна на идеалната жена, која константно дофрла. Кај ти беше умот сношти? Ти реков да не локаш толку, да не стегаш. Мисли малце куј ќе ојш со другарите, не само џоџола на. Народна поговорка: шо и да му даеш на газот, ќе го поседи.